добро дојдовте во моето ново видео. Денес ќе играме Майнкрафт преживлявање, епизода 3. Ние ќе почнеме. Претходното видео, овој, претходното видео играв Roblox, реков дека во тоа претпоследното. Чека, вака овде малку да. Денеска ќе правиме зидоите. И ќе правиме ламинат, пошто аз следната епизода најверојатно кров и стакло треба да најдам исто. Ми треба стакла. А денеска ова ќе правиме, така да окей. Прво ќе почнеме од оваа страна. Прво ќе земам вака. Ќе оставам вака, овде ќе оставам и да, не, не, не. Бам, бам. Ќе кивнам само на секунда. Добро, не кивнам. Бам. Добро. Не е тоа iron. Малку ми е чудно вака кога ги кршам, пошто никад немам навикнато така. Али тоа е барем за стакло, така добро. Бам, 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 бам. О, не, има уште едно. Значи, сега за сега зидоите вака изгледаат. Вака се за сега. Ја треба да, значи, ја треба да земам дрво, пошто ќе ми треба. Следната епизода или ти следното видео ќе биде епизода 4, али уште малку ве очекува ти CSGO или ти Standoff 2, преска играв. Не се слуша дожди. Преска. Преска играв. Собрав на едното 14 фрага, на едното, ајде, сега почнам тука. 20 фрага, така да окей. Асоција, what the fuck is this, bro? Што е, луѓе, оваа асоција? Ај, нека ми објасни некој. Кото овде во оваа џунгла имаат секакви дрва, секакви. Уа, ама ова е јака, о. У, ова може за ламинат. Ова може за ламинат. Луѓе, ова ќе биде за ламинат, ова ќе го чувам. А сега ќе да направам за ѕидови. Не најдов вака баш. Окей. Ова видео го снимам во 9:35, као што ви реков, дека од сега ќе ги снимам. И многу се дерам, пошто кога ги гледам моите видеа, сватив дека никад и не се гледам чак. Не се слушам баш најдобро. И затоа вака морам малку да се дерам поише. Не е врска. Вакви дрва ми нема да требаат. Ето, супер. Окей, ми пукна секирата, онда морам да дома. И да земам iron, о, ево, ево. Кој треба iron? Не знам. Ми треба iron. Пошто немам, она, немам, не, ми треба cobblestone, а немам iron. Го потрошив, видовте првата епизода, зашто? Окей. Не, ова, не, овде се заебав. Овде треба да ги искршам. А мене на брзака да направам секирче. Бам, бам. Ау, треба да направам, ајде прво да преспијам. Па ќе направам, треба да направам чест. Да, треба чест да направам. Тоа е најважно. Абе, треба да ги. Искршам. И да ги земам овие. И да ги турам. Сега вакви, ова е за чест. Вака два. Да го биде тука. Ате. Ова не ми треба. Sandstone не ми треба. Ова не ми треба. Ова не ми треба. Као исто не ми треба. Исто тоа не ми треба. И ова ми треба. О, ја можев, ја направив без веза за џаба секира. Па ја тоа толку сум заборен, еј. У, ми се јаде, морам да јадам. Морам да јадам. Што ми треба ли? У, многу малку. Уде, не видов баш животни многу. Вака ние да продолжиме. Океј, треба да туштам, а се сакам да најдам животни, ми треба за јадење многу. Ќе земам поише, пошто ми треба. Одлично. Уде, видов свињи. А, побегна, не. Океј. Побегна негде. Ау. Ништо, одам на друг континент. Ја не можам да најдам животни, луѓе. What? Не можам. Али озбилно не можам. Океј. Нема врска. Нема врска, ќе најдам негде другаде. Бам, бам, бам. О, еве песок, добро, еве песок, еве песок, еве песок. Колку толку еве песок, чекај, имам и вода. Океј, еве тоа. А не, ништо. А, овде имам и пустина, ја. Еве бе, луѓе, значи песок имаме, океј. За стакла имаме. Тоа е исто многу важно, баш. Аха, еве кокошка. А, супер. Имам кокошка. Ја ќе тоа мама се пече. Ево, thank you, thank you, фала, фала. Одма нека се пече. Одма нека се пече, а јас за тоа време можда чак... Не, јас за тоа време ќе одам и да направам вака декорации. Вака да направам... О, не, не, не. Вака да направам светло. Ми треба тоа лично. Тоа е најважно. И после вака, и овде ќе турам. Ми се испечува, супер. А чисто дека ја овде само ќе јадам кокошки. А најверојатно ќе собирам кокошки. Тоа најважно ќе биде. О, печено, печено, печено. Рудник. О, yeah. У, овде може да најдам добри корисни работи. Океј, ако дојде негде некоја кокошка, еве овца, луѓе. Кога ќе порасте, ќе ја утепам и ќе ја изедам, вау! Тоа не знам дека тоа ќе се деси. Чека, сега треба, луѓе, да одиме, треба сега да земам вакви. Овие, и тие ќе ми требаат, ама тие ќе ги сечам после. Ама тие ќе ги сечам кога ќе ја направам четвртата епизода, пошто тука ќе правам кров и прозори. Кров и прозори исто и уште нема да биде готова куќата. А во петата епизода ќе правам и таван. Ќе правам и таван, ќе видите како многу ќе биде долго и интересно. Ништо, јас собрав и од такви, и од такви. Од такви седум и од такви седум. А мене највише ми требаат овие. Највише. Супер. Бам. Добро, значи, имаме дрва. Тоа е најважно. Ама јадење ќе дојдам. Тоа не, тоа е проблем. За јадење многу е, луѓе, лошо, пошто немам. Немам и затоа. Blackwood, ова ќе ми требат исто. Ова ќе ми требат едно друго видео. Не е баш за ова видео. Тоа за следната епизода. Океј. Океј. Светло најверојатно имаме. Ама сега треба и од оваа страна да направам. Вака. Јатабо, јатабо, треба, јатабо. Не. И сега треба да скршам. Е, супер. Вака. Е, вака, вака, вака. Вака, вака. Ма. Иде, пишите ми ако сакате да играм School Body Runway. Тоа некоја игра, не знам. Да бегаш од куќа. Супер. Баш супер игра. Со креветов уште, тоа можда во шестата епизода. Океј. Имам плана, луѓе. Во четвртата епизода ќе направам прозори и кровот. А во петата епизода, значи, четвртата епизода ќе направам прозори и кров. А после четвртата епизода, тога више оди малку и CSGO, брале. CSGO, така да, ќе видиме. Па после ќе оди епизода 5, малку да се одморам. Са среќа па ваму не треба, са среќа па ваму направив за да не се замарам. И пошто после би летал и тоа многу мрзам кога летат работи, на пример, онака. Многу, многу мрзам, тоа ми е гадно. Не ми е, не е баш убаво, па не е убаво. Види, уште малку одам на море, ако не сте знаеле. Наредната сабота, наредниот викенд. Мислам, не оваа сега што иде, значи, оваа сега која ќе дојде, оваа сабота, сега која иде, и после таа другата сабота, таа таму. Океј, ми пукна, морам да направам. Имам така, имам cobblestone. Лопата. Сека, луѓе, многу лопати сум трошил кога сум правел вака лабиринт, бе. Значи, колку сум потрошил 550 лопати. Од кога имам почнат да играм на Майнкрафт. Иначе, луѓе, ја кога сум почнал да играм Майнкрафт. Прв пат во мојот живот. Едвај. Што е? Слендермен, луѓе. Тоа е многу лошо. Не го гледам во очи, не можам да го гледам, пошто е надвор. Ајде, треба да се сконцентрирам на ламинатот. Ова епизода ќе трае 13-14 минути. Просечно моите епизоди, моите видеа толку траат. Некад ако се случи баш многу да трае, не знам, кога имаше една епизода траеше буквално 40 минути. Тоа е мојата најдолга епизода. Али се уште, луѓе, немам ја направено никад лајв. Планирам да направам лајв, CSGO лајв, пошто тоа ми е најпривлачно, а после, најпосле ќе правам, ја мене испланирам да направам Minecraft Creative лајв, ама не знам дали, ама не знам што да правам, тоа е проблем. Абе, мора да градам нешто, вие да ми пишувате и да градам. Не знам дали ми требаат вакви дрва. Тоа е проблем, луѓе. Не знам какви дрва се, тоа ми розовите, знаете? Не, на црвените овие дрва. Добро, ми требаат, ама онакви какви се. Тие какви се, тоа е прашање. А, уште една кокошка. А, не, не. Ја не знам. Озбилно викам, не знам. Какви се тие дрва? Ја не можам да препознам. Можда на овие не се сигурно, тоа знам. Тоа сигурно знам. Океј, ја одам прво да преспијам. Изгледа дека добро се забавив, баш добро. Треба да одам да преспијам, пошто падна ноќ. Овие какви се тие? Не знам уште. What the? Јас спијам на летечи кревет. Овде, ова само во моите епизоди имат. Али озбилно. Добро, нема врска. Какви се овие дрва? Се тоа е прашање. Акација. Акација wood planks. Акација. Акација wood planks. Па да, толку су забран да. А, да, тие се овие. Акација, акација, акација. Акација, акација, да. Овие се. Аха, тие се, значи, окей. Ја, ако има негде крипер, озбилно, не, не, озбилно. Ја не, ја заборавив, јас тоа, да, толку заборавив, бе. А јас озбилно заборавив. Е, луѓе, планирам овде со планинава нешто да правам, ама уште не ми е во главата. Ништо. Као, на пример, водопад. Водопад би било многу јако. Водопад, најверојатно, ќе правам од горе до доле, вака да се излива. Да крснам как е мутон. Малку. Океј, ова скоро еден стек. За малку еден стек, ама ништо. Океј, и падна во дупка. Падна во дупка, тоа не е добро, тоа е лош знак. Ај прво креветот. Нема шанси да го оставам да летат. Тоа е малку чудно. Лет, бо, али озбилно. Кревет кој летат. Тоа само во моите видеа може. И, о, не ми стигат. Значи, озбилно, сека не ми стига. Секад. И се морал 500 пати вака до надвор. А поготово ако шумата далеко е, онда готово, брате. Џабе, џабе и да одиш. Џабе. Џабе ти е, џабе. Ја. Како ова? Ова епизода малку подолго траеше. Ќе траат. Тоа малку чудно, не знам зашто. Пошто моите видеа секад се мали, во 12, 13 минути. 13, 12 минути, ама сега не знам. Ова и таа таму епизода 2. И ова ќе бидат едни од најдолгите епизоди. Едни сега, добро. Не ми е баш секоја епизода мене по 13 минути. Многу ретко, луѓе, кога ми е, не ми е епизода по 12 минути. Или вака по 15, по 18, 19. Вака сакам овде да не биде празно и пак не ми стигат. Значи, ќе би стигнат еден, ако едно, 4, 8, 20, 16. О, не може, ова ме е многу ќе би треба, само тоа знам. Океј. Значи, сам прво тоа и ова е коњ. О, конечно. Ја најдов јако јадење, добро јадење. Добро, супер. Јој, коњот дава јадење? Ама искрено, се искрено. Баш ме интересират. Океј, многу ќе ми треба за да земам дрво. Океј, супер. О, го снимам од 9:54. Значи, озбилно не знам. Озбилно не знам, браво за така. What? Океј, и више него што требат. И више него што требат, луѓе. Океј, не е баш тоа од оваа епизода, чекајте. Со креветот морам исто да направам нешто. А со креветот ќе видите. Ама мислам дека мене ќе ми требат два кревета. За сам можат, ја мислам, еден кревет. Ама најдобро е два. Најдобро, буквално, најдобро. Така. Значи, погодите. Овде. И гледајте се што направам. Само да го довршам ова. Ова е баш многу јако. Ова буквално го сватив, ова е многу лесно и многу јако. Ми требаат 12 шкали. Барем ја тако мислам дека толку ми треба. Можете кој било. Ама, е вака. И овде, люди, горе, не, и овде логично треба да направите. Пошто ќе биде многу лошо. Вака. Е, окей. И после овде горе слика треба да направите тоа. Гледате. И еве го, го направивте модерниот кревет и уште овде, люди, треба да направам она што треба. Ова не ми треба валјда да толку дрту. Добро, не. Ќе заменам вака. Значи само така ќе заменам. Добро. И люди, тоа е тоа од оваа епизода, а ние се гледаме во следната и чао!